При денешната посета на Штип, членот на Извршниот одбор на СДСМ и претседател на Комисијата за образование и наука во оваа партија, најави изградба на нов студентски дом за студентите на УГД. Тоа ќе се случи, нагласи тој, откако СДСМ по 11 декември ќе ја освои власта. Овде во Штип ние гарантираме дека после промената на власта во декември, студентите ќе добијат нов модерен универзитетски кампус, и тоа до крајот на 2017 година. И по 9 години од формирањето на Универзитетот Гоце Делчев, власта нема решение за сместување на студентите. Груевски и повеќе министри за образование со години зборуваат и ветуваат изградба на некаков студентски град во Штип. Од тоа ветување нема ништо. Секојдневието на над 200 студенти и средношколци од регионот кои живеат во државниот студентски дом „Браќа Миладиновци“ се мувлосани ѕидови, стар и искршен инвентар, санитарни јазли под секој стандард, студ и еднолична храна. Ве веруваме дека по 11 декември промените ќе се случат, а студентите од Штипскиот универзитет ќе добијат нов современ универзитетски кампус.